четврток е најавено рушење на угостителски објекти кои согласно законот не ги исполнуваат условите за користење на урбана опрема, односно узурпираат јавни површини. Општина Струмица ќе биде прва општина која ќе пристапи кон рушење на угостителските објекти, односно оние делови од објектите кои узурпираат јавната површина. Од друга страна, угостителите најавуваат протести и блокади со цел да се спречи ваквото рушење на угостителските објекти. Дали ќе се рушат тие угостителски објекти во четврток, колку е сето тоа оправдано, колку е законски рушењето, со таа цел јас го поканив да ми биде гостин адвокат Игор Мицев. Игор, добре дојде во мојот подкаст. Благодарам на поканата, Мери. Чест ми да бидам тука. Така, за прв пат си во нашиот подкаст. Да, за прв пат во вашиот подкаст. Навистина ми е мило што се одзва на мојата покана да разговараме на една тема која верувам е сензитивна сега во моментот, чувствителна за голем дел од струмичани кои се директно нели вклучени, но и генерално за струмичани. Сите сме засегнати од тоа. Морам да кажам дека јавноста е некако поделена со мислењата. Некои знаат да искоментираат, претежно на Facebook се случува тоа, да искоментираат рушите се е незаконски. Други кажуваат дека треба да малце да се почека, да се размисли дали е вистинско време да се рушат тие угостителски објекти. И со таа цел те позвав тебе, како компетентна личност. Знам дека застапуваш некои од овие угостителски објекти како правник и мислам дека ќе може да ми одговориш на прашањата кои мене лично ме засегаат, но претпоставувам и јавноста во Струмица и пошироко. Се надам дека моите одговори ќе дадат одговори на твоите прашања кои ги засегат не само и мене и тебе како граѓани на оваа општина, туку и поширокиот аудиториум, односно сите граѓани на општина Струмица. Точно е дека за ден 29.5, тоа е четврток, од страна на општина Струмица е закажано дека, односно е утврдено дека ќе се извршува административно извршување, така наречено рушење на делот на објектите на угостителите кои што се однесуваат во делот на користењето на урбаната опрема на самите угостители. Игор, само на самиот почеток. Сега, јас сум лаик во таа тема и затоа ќе те прашувам како граѓанин се она што ме интересира. Како дојдовме до таа ситуација? Значи, се тргна од трагедијата во Кочани, се тргна од таму, да бидеме реални. Ова е трагедија која се случи, 63 човечки животи загинаа. Никој не смее да ја заборави таа трагедија која се случи. И од овде и владата и општините презедоа малце поголеми, построги мерки за да се воспостави ред, да се почитува законот, но и да се направи инспекцијски надзори во сите тие локали во однос на безбедноста на граѓаните, дали ги исполнуваат сите тие законски обврски за почитување на безбедноста, редот и мирот. Сега, се направија такви инспекцијски контроли во угостителските објекти, дали имаат ПП апарати, сите безбедносни мерки, влеза сите тие работи, тоа помина? Значи вака, како адвокат директно инволвиран во овој проблем, бидејќи застапувам дел од угостителите, нашето адвокатско друштво, ќе се потрудам да бидам објективен, не субјективен и еве од почеток би тргнал со следното, значи точно иницијална каписла на се ова беше немилиот настан во Кочани, огромната трагедија која за жал повеќе од 63 точно млади животи изгасна. По таа трагедија владата на Република Македонија нареди да се извршат вонредни инспекцијски надзори во сите објекти кои што вршат некаква си дејност која е поврзана со угостителството и другите сродни дејности. Вонредните инспекцијски надзори беа првенствено со цел да се утврди дали колков број и од тие угостители ги исполнуваат барем минимално техничко безбедносните стандарди за обувување на дејноста. И во Струмица имаше, значи, започнати такви вонредни дејности, вонредни акции инспекцијски, по налог на градоначалникот, дел од објектите во Струмица, колку што мене ми е познато, беа
издадени спрема нив решенија со кои се стопираше нивната работа, се до исполнување. Сведоци сме дека има затворено неколку објекти во градот. Поголем дел, за среќа, поголем дел од објектите и ден денеска ги исполнуваа стандардите безбедносни и други неопходни и истите продолжија со работа. Меѓутоа проблемот излезе условно кажано кога на терен излегува властените градежни инспектори, каде што се проверуваше дали угостителите, односно правните лица кои вршат угостителска дејност, отстапуваат или не отстапуваат од издадените одобрења за користење на јавна површина со поставување на урбана опрема. Тоа беше, ако не се лажам, акција Темел која се спроведува на акцијата ниво на на владата на држава. Македонија се нарече Темел. Сега врз основа на таа акција, врз основа на тие насоки на самата влада, на надлежните министерства, тоа е претежно надлежност на Министерството за транспорт, се спроведуваат тие опсежни вонредни инспекцијски контроли. Потенцирам, поголем дел од угостителите, правните лица, ги исполнува сите безбедносни стандарди за непречено обувување на дејност. Значи, тука нема дилема, нити едно од овие правни лица кои што и ден денес работи, на кои што и ден денеска овие инспекцијски мерки се однесуваат, ги исполнува сите безбедносни стандарди. Значи, нема загрозува безбедноста на безбедноста, граѓаните. животот, здравјето на пред се присутните гости внатре, и понатаму пошироко. Тоа е утврдено. Тоа е утврдено со угостителски објекти. Ајде сега, тема ни е угостителските објекти, затоа постојано. Сега, значи дел од тој вонреден надзор се однесуваше и на проверка дали правните лица, угостителите, отстапуваат или не, или доколку отстапуваат, колку отстапуваат од одобрењата кои што се издадени од страна на локалната самоуправа, односно одобрењата издадени од страна на градоначалникот на општина Струмица, кои се однесуваат на користењето на јавна површина со поставувањето на урбаната опрема. И тука условно кажано излезе проблемот за угостителите. Тоа беа, извини Игор, те прекинувам, но мора да поставам подпрашање и мене да ми е јасно и на јавноста, се направи вонредна инспекцијска контрола. Да. Вонредна инспекцијска контрола на веќе издадени одобрења. Значи, одобрењата кои што се издавани мери десетина години и повеќе години за некои одредени правни субјекти. Игор, ајде појасни ми тука. Како се, еве јас сум собственик на угостителски објект, како можем да добијам одобрење за користење на поставување урбана опрема на јавна површина? Каква е постапката? Може да ми кажеш како се добива одобрење како правен субјект, како правно лице кој што се занимава со угостителска дејност, поднесуваш барање до општина. Кон барањето се приложуваат одредени документи кои што законски, согласно законските и подзаконските акти мора да бидат приложени, помеѓу кои постои елаборат. Врз основа на тоа барање, врз основа на елаборатот кој се доставува до овластените општински служби, помеѓу кои е градежниот инспекторат на општина Струмица, овластен градежен инспектор, службите општински излегуваат на лице место, утврдуваат фактичка состојба, дали на лице место барањето е во согласност со правилникот. Врз основа на тоа се донесува решение, доколку нели ги исполнуваш сите тие потребни услуги, се донесува решение со кое се прифаќа барањето, се одобрува, се утврдува надоместок кој треба да се плати, ти како правно лице го плаќаш надоместокот и врз основа на тоа градоначалникот на општината, конкретно во општина Струмица, донесува одобрење за користење на јавна површина со поставување на урбана опрема. Кај угостителите вакви одобрења се издавани години назад. Значи повеќе од 10 години и сега малце е контрадикторно тоа што да кажеме е утврдено во месец јануари и февруари дека е во ред, се издава одобрење, сега се утврден вонреден надзор, се утврдуваат неправилности кои, ете да кажеме, години назад никој ни ги видел, ни ги испоставил, нити ги утврдил. Сакаш да кажеш дека одобрење има издадено, например во јануари, февруари? Во јануари, февруари, ноември, декември, тоа сега. Инспекцијски надзор има излезено на терен? Утврдена е фактичка состојба. Да. За после 2 месеци повторно да се појави вонреден инспекцијски надзор. Значи по трагедијата во Кочани се донесе одлука да се извршат вонредни инспекцијски надзори и врз основа на тие вонредни инспекцијски надзори сега е утврдено дека субјектите
отстапуваат од Игор, ти си адвокат, те прашувам како адвокат. Имаат право сега, после ново утврдената состојба, таквиот инспекцијски надзор има законско право? Има. Значи, инспекцијските служби во општина Струмица, инспекцијските служби во општина Струмица, да во конкретната постапка, ако збориме конкретно за оваа постапка што е за рушење, постапуваат согласно Законот за градење, согласно Законот за општа управна постапка и нивните действија, процесни действија кои ги спроведуваат, не можем да кажем дека отстапуваат во тој дел, меѓутоа нормално ние како адвокатски тим сметаме дека постојат одредени недоследности, одредени отстапувања од самиот Закон за општа управна постапка, посебно во делот кој што би сакал понатаму да го образложам, а кој што се однесува на тоа дали е потребно сега да се применува тешката и непопуларна мерка отстранување или рушење на тој дел од урбаната одбрана кој што е поставен. Значи, зборуваме, да, тоа е законски и тие ако би постапиле инспекторите, нели градежна инспекција. Они постапуваат согласно законот, донесуваат, има записници, има записници. По тие записници си донесуваат управни акти, решенија. Така. По тие решенија незадоволните правни лица угостители, помеѓу кои нели и ние како нивни правни застапници, имаме значи благовремено поднесено жалби до надлежните второстепени органи кои одлучуваат по решењата на гражданите инспектори. За жал велам, таквите решења на надлежните градежни инспектори при општина Струмица немаат суспензивно дејство, односно жалбите не ги одлагат извршувањето на истите акти. Затоа судската постапка може да се тече, но решение се спроведува. Има се поведено и судска постапка пред надлежен управен суд во Република Македонија во Скопје со предлози за се издаде и времена мерка, односно да се стопират сите тие решенја се додека не се донесе нов унифициран правилник од страна на државата. Го спомнуваш нов унифициран правилник. Игор, во самата најава спомнав дека угостителите ќе протестираат, односно бараат да се одложи таа непопуларна мерка, нели, рушење. Имаат ли причина, имаат ли нишка на која би се фатиле угостителите за да се одложи сето тоа? Зошто сакаат да протестираат угостителите? Што е причината? Мери, правото на протест е загарантирано право на секој субјект, на секој граѓанин, правно лице во државата. Значи правото на протест не би сакал да го коментирам. Тоа е завршена работа, секој има право на протест. И во нивна одбрана, зошто тие протестираат? Што може да се смени во овој случај? Протестот на угостителите, или ајде да кажеме делот на угостителите, затоа што градоначалникот напомна дека голем или дел од нив веќе постапиле по решењата на градежниот инспектор, е туку најголем дел во смисла на тоа да се почека да се донесе новиот унифициран правилник од страна на Министерството, односно од страна на Собранието на Република Македонија преку донесувањето измени во Законот за градење. Што значи тој нов унифициран правилник? Ќе почнеме од почеток, значи по трагедијата во Кочани, по започнувањето на таа акција Темел на владата на Македонија, излезе проблем. Излезе дека во општините треба да се рушат огромен број на објекти. Значи не е само општина Струмица, тоа е генерален проблем во цел. Значи каде и да појдеме, дали ќе е Охрид, Штип, Струмица, Скопје, Кочани, не знам, Гевгелија, било каде, можеме сведоци сме на тоа дека ај сега да не брзам со бројки, меѓутоа еден добар дел, огромен дел од угостителите користат дел од јавна површина. На кој начин го користат, како го користат, колку го користат, дали плаќат за тоа, дали не плаќат за тоа, нема да навлегувам. Меѓутоа, јас ви гарантирам дека добар дел од тие угостители користат јавна површина врз основа на одобрење. Одобрење издадено од страна на градоначалниците. Сега, по таа акција тема се започна со активности на вонредни инспекцијски надзори и се утврди една лоша слика на терен. Таа лоша слика беше првенствено во смисла дека и самите градоначалници изкоментира, изреагира и со право имаше и револт кај самите нив, кај градоначалниците, најголем дел и кај угостителите всушност, дека ќе се направи еден хаос. Хаосот произлегува делумно кон тоа што
постои, точно е дека постои узурпација на јавните површини, но да не го прескокнуваме фактот дека законите мора да се почитуваат. Законите мора да важат. Апсолутно треба да се тргне од некаде. Доколку сакаме за жал нели трагедијата панатаму тргна работите, но мора да се средуваат работите. Проблемот беше во тоа што на лице место на терен ќе станеше хаос. Хаос со рушењето. Сега, одма ЗЕЛС, закон за ЗЕЛС како Здружение на единиците на локална самоуправа, свика итна седница преку нивниот управен одбор, на кој се донесе заклучок дека е потребно да се одржи средба со министерот за транспорт и врски, за да се изнајде решение во делот на действијата кои произлегуваат од вонредните инспекцијски надзори. Така, утврдена е таа фактичка состојба, утврден е тој хаос кој на се случува. На ден 10 април 2025 година, значи на 10 април 2025 година, се одржа заеднички состанок помеѓу ЗЕЛС, како Здружение на локалната самоуправа, и министерот за транспорт, господин Александар Николовски, на која седница се донесе заеднички заклучок дека мора да се пристапи кон донесување на унифициран правилник, според кој ќе мора да постапуваат буквално сите субјекти правни кои вршат угостителска или слична дејност, и од тој состанок излезе заеднички заклучок и препорака до сите градоначалници да не се запира работата на угостителите се додека не се донесе тој нов правилник. Значи да не се пристапува кон рушење, да не се пристапува кон затварање. И тоа е како препорака само, така? Тоа е препорака, значи законите во Македонија ги носи собранието, ги предлагат овластените предлагачи, како што се министерствата, пратениците. Меѓутоа, тоа е една, искрено да кажам, една иницијатива, искрена и вредна иницијатива за донесување на нов правилник. Знам, бидејќи сум вклучен во таа проблематика преку угостителите, дека активно се работи од страна на ЗЕЛС, како и од страна на Министерството за транспорт, за донесувањето на новиот правилник кој ќе важи за територијата на цела Македонија. Јас колку што имам информации само за последниот состанок на 22 е бил последниот. Што се има донесено? Се има поместено некако работите, се има предлози дадено, па нешто се поместуваат ли работите да се направи во меѓувреме, значи работат работните групи во ЗЕЛС, кои се представени од општините. Новиот правилник ќе биде донесен со согласност на членките на ЗЕЛС, тоа се значи општините, помеѓу кои и општина Струмица. Министерот за транспорт, односно Министерството за транспорт, како надлежно министерство, секако дека ќе даде своји предлози кон составување и кон реализација на тој нов правилник. Така да, јас сметам дека сето тоа е во една напредна фаза и би очекувал во наредниот период, можеби од месец и пол, тој нов правилник да биде донесен и да стапи во село. Меѓутоа, ето имаме... Но што со ситуацијата во општина Струмица? Како што разбрав, ЗЕЛС ќе решава уште месец и пол. Имаме... Заедно со Министерството. Заедно со Министерството. Имаме најави за... Претходно имаше пост градоначалникот на општина Струмица и во неколку портали онлайн има најава дека до средината на јуни ќе, доколку нели угостителите не ги почитуваат сите тие препораки од воредните инспектори, ќе се рушат. Сега, пред 3 дена, излезе нова најава дека во четврток на 29 ќе се руши. Зошто е брзањето да се руштат угостителските објекти, а од друга страна ЗЕЛС се труди да најде некој унифициран правилник каде ќе може да на кој би требало, нели, угостителите да се прилагодат. Зошто е брзањето, искрено ти кажам, не знам, значи тоа е сепак став на градоначалникот. Тој е глава на општината и неговиот став и мислење во тој дел не би сакал ни да го коментирам, ниту па можам да го коментирам, меѓутоа сметам дека конкретно е оправдано, фер и целисходно да се почека со постапките за рушење. Зошто? Затоа што компаративно да го земеме сега,
законот за легализација на дивоградбите кој што беше донесен, нема фаќа збор 2011 година. Мислам дека предходен подкаст имаме 11-12, не знам сега кога точно. Имавме ситуација во државата кај што имавме, не знам, со бројки да треснам од ракав, 500.000 дивоградби. Што гаражи, што куќи, што помошни простори. Секој од градоначалниците верува дека можеше без никакви последици да спроведе рушење. Тие беа дивоградби. Како што и во моментот сега се случува. Добро. Во моментот тие не се дивоградби. Да, тие тоа е отстапување од наводно отстапување се. Сега, секој можеше да прибегне кон рушење. Меѓутоа се излезе во пресред пред се на граѓаните, на правните субјекти во тогашно време и се донесе законот за легализација, така наречена, со кој, не знам, 90 или поголем процент од градбите кои што беа дивоградби добија некаков статус, се легализира, за тоа се плати некаков надоместок кон државата, општините, не знам каде, и тие што не ги исполнува законските услови, дали се рушени, дали не се, не знам, тие што ги исполнува беа легализирани. Компаративно е слична ситуацијата и сега. Јас стварно не знам што би сменило, дали ќе се почека уште некое време, сега дека не се донесе тој правилник, или дали ќе е месец или два, или ќе се прибегне кон рушење или отстранување на делот од урбаната опрема на ден 29.5 во четврток. Лично сметам дека би било штета доколку се прибегне кон извршување, рушење. Сметам дека е пред се фер спрема тие угостители, фер и спрема нив како плаќачи на данок, како плаќачи на придонеси, да се почека одреден временски период, се додека не се донесе тој нов правилник, се додека второстепените органи не одлучат по жалбите, бидејќи можеме да се најдеме лесно во ситуација кога второстепен орган да уважи жалба или управен суд да уважи тужба со издадена времена мерка, кој ќе ја плати штетата? Дали тој угостител треба да се помести сега 5 или 2 метри, а после со новиот правилник пак да му се дадат тие 2 метри, не ја гледам поентата. Ке има ли воопшто мотивација за да се работи после се тоа? Е друго прашање. Игор, како граѓани, ние сме сензитивни на самиот збор кој ќе се каже мора да се почитуваат законите. Тоа држи вода, да, сите закони мора да се почитуваат, но сега, еве да сублимираме од овој разговор, како што те разбирам тебе, угостителите се за да се почитува законот, но тие единствено што бараат е да се почека, да се изготви овој правилник. Што ќе смени правилникот? Ајде да дискутираме малку околу тој правилник. Па сега, конкретно не знам што би сменил тој правилник и во која смисла би било дали нема да се руши објектот, например? Дефинитивно, дали ќе се руши или не ставам збор за непопуларен збор рушење, туку за отстранување. Значи, со тие нови правилници ќе се утврдат, значи, мери правата, обврските на тие што ги користат јавните површини. Значи, во колкав обем ќе може да се користи, што ќе може да биде поставено, ќе се сигурно изразат и нови дефиниции на поемот урбана опрема, што представува урбана опрема, од кога ќе биде донесен тој нов правилник. Доколку некој од угостителите и понатаму обстојува да не постапува по истиот, тогаш веќе, мислам, и требало би да се реагира и треба да се пристапи кон нивно отстранување. Меѓутоа, имаме ситуација во моментот во која на истите тие угостители, десетини и повеќе години, им се издават одобрење. Тоа мене не ми е јасно, пак ќе кажам, значи, како граѓанин. Веќе состојбата... Зошто не се согледа таа ситуација пред 5 години? Дали е нешто променето пред 5 години и сега ти гарантирам дека не. Пред 10 и сега ти гарантирам дека не. Значи, дали ќе се почека уште месец или два или не знам колку, нема да е сигурно со години, јас верувам дека нема да биде од влијание. Напротив, ќе биде од полза и за угостителите кои ќе знаат точно какви прави обврски ќе имат, до каде би можеле да работат, што би можеле да постават. И тоа е фактички целта верувам, целта на протестот на самите угостители, бидејќи јас како
адвокат И сега не можем да го спречем нивниот протест, нити па ги знам нивните барања од протестот, кои што го најавија за во четврток. Меѓутоа, колку што вака уствено како граѓанин, рече ти, кои што пиеме кафе на Сабајле, разговараме. И се дискутираме, Целта е да се почека со донесувањето на тој правилник, да се почека со одлуките на повисоките органи, за да не дојдеме во ситуација да се причинува штета и на самите угостители, а и пошироко гледано по буџетот и на Струмица и на државата. Кој е твоето мислење еве во моментот сега додека разговараме, нели тоа се некако пресно не тие 4-5 дена се актуелна тема, јавност, актуелна. Имаат ли слух општината и инспекторите за сите тие најави за протести, како да кажам, желба за разговор од страна на угостителите со општината? Имат ли воспоставено некаква комуникација? Имат ли слух за нивните барања? Решењата по кои се поднесени жалби, по кои се поднесени управни спорови, се поведени пред управен суд се решење на овластен општински градежен инспектор. Значи, решењата се од инспекторатот. И тие се граѓани ова општина и јас верувам дека и кај нив постои волја проблемот да се реши по ајде да кажеме мирен пат, односно да се почека со конечна донесување на тој правилник. Меѓутоа, Законот за општа управна постапка, Законот за градење, нивните подзаконски акти кои што ја опфаќаат нивната работа, не би ги коментирал, тие сигурно дека работат врз основа на тие законски одредби и досега како да кажем, нема проблем на релација угостители инспектори, како проблем помеѓу луѓе, тие си ги вршат своите овластувања. Меѓутоа сметам дека и во рамките на самите закони, конкретно Закон за општа управна постапка, кој што го регулира баш и делот на нивното работење, сепак тие се сервис на граѓани. Сепак при нивното одлучување мора да го имаат во предвид и еднаквиот третман на сите субјекти, дали се правни или физички лица, не навлегу. Тоа што значи? Тоа значи дека сигурно имаме во општина Струмица правосилни, конечни, извршни одлуки за рушење на некои си објекти кои што се сигурно имат 5, 6, 7 месеци се веќе просим. Дали е пристапено кон нивно рушење? Дали сега треба да селективно да ги рушиме само овие објекти или да ги отстраниме овие градби кои што не се наводно согласно одобрението за поставување на урбана опрема, или законите ќе важат за сите или нема да важат за сите. Значи, поента е еднаков третман и да се почека со реализација на тие решења. Сепак сите сме граѓани на ово општество. Во еден од вестите кои ги прочитав, па ќе кажам, тоа се случува само онлайн, за жал немаме медиуми каде може отворено вака да разговараме. Со таа цел и јас го правам овој подкаст, да некако да им дадеме до знање на јавноста и на сите граѓани во Струмица што се случува во моментот. Навистина е жално кога се препукуваме на Facebook и сите коментираме, сите си тргнуваме од сопствена гледна точка, дали нека ги рушат. И тоа е нормално, да. Така. И тоа е нормално, нели секој да си каже јавно свој став, своје мислење, но јас секогаш претпочитам да се видат сите страни законски, што е законски, што не е. И убаво спомнавме, нели? Инспекторите се постапуваат согласно законите и тоа е оправдано, си ја работат својата работа, но од друга страна, она што ми го спомна дека ЗЕЛС работи на создавање нели нов предлог како би изгледал правилникот за урбана опрема, мислам дека малце и човечно да се излезе во сусрет на тие граѓани. Сепак тие не се како што знаат да спомнат поединци во Струмица, тие се луѓе кои придонесуваат за социјалниот живот во Струмица, економскиот аспект во Струмица и тие се граѓани на општина Струмица. Како што спомна и ти, спомнав и јас, значи инспекторите, нивните постапки при донесување на решењата се во рамки на закон. Содржината на актите кои што ги донесуваат се право на испитување, право на жалба до второстепените органи, ќе си кажат второстепените органи. Меѓутоа,
од човечки аспект гледано, па и малце пошироко, како граѓани на општина Струмица, како жители на овој град, тие субјекти, правни лица, угостители, остваруваат приходи. Тие субјекти плаќаат даноци, плаќаат давачки, спонзорираат проекти, спонзорираат настани во општина Струмица. Мислам дека би било жално да сето тоа запре. Граѓаните се поделени, тоа е нормално во едно демократско општество каде секој има право на мислење. Јас можам да мислам едно, ти може да мислиш друго и дури не ни треба да бидеме исти во мислите, исти во ставовите, затоа што тоа е нешто што донесува прогрес. Меѓутоа, во конкретниот случај би се поставило едно прашање и од економска целисходност на целата таа работа. Игор, имаш ли представа колку објекти би се затвориле со таквата акција? Колку што знам, колку што вака во тек на работа сум запознат, станува збор за некаде околу 20 и нешто објекти. Не ме фаќа за збор дали 24, 25 или 23, не е ни битно, значи над 20 на објекти се. Дел од нив имат уредни одобренија за користење на јавна површина, што ги обновуваат секоја година. Уредни одобренија? Донесени... Има и неуредни одобренија? Има некои што немаат одобренија. И тоа е факт. И тука нема збор дека има и такви. Меѓутоа, ето сега да зборам конкретно за оние што имаат одобренија за користење на јавна површина со постојана урбана оправа. Значи, дел од нив имаат. Таа е состојба што е повеќе од 10 години. Значи, не е сега. Не е од лани, не е од пред 2 години или пред 3. Станува збор за 20 и нешто објекти. 20 и нешто објекти, од кои во четврток, колку што знам, е закажано отстранување кај 4 или 5. Тоа значи дека дел од тие објекти што се 20 и нешто, дел од нив сами почнале со отстранување, дел од нив не се. За тие што не се наводно почнале со отстранување на урбаната опрема, за 29 е закажено административно, односно присилно. И сега сметам по моје дека не е во интерес ниту на општината, не е во интерес апсолутно ниту на тие правни субјекти, ниту пак ни за вработените. Затоа што, сега ќе се најдеме во ситуација каде што од тие 20 на објекти, поголем дел од нив може би ќе престанат со деловниот потврд. Односно ќе ги затворат бизнисите. После такво рушење, да. Не верувам дека сигурно има мотивација некој повторно. Ако се сведеш на некој минимум од 5 квадрати, сигурно дека не можеш да поставиш ни една маса кој би ги исполнувал стандардите за да пречекаш, за да обаваш угостителска дејност. Така да се надвам дека пред се ќе се изнајде решение во смисла на одложувањето на отстранувањето и на извршувањето од наша страна, од страна на угостителите, барем угостителите кои што ние ги застапуваме, е поднесено барање за одлагање на општина Струмица до ден денес. Се уште немаме добиено никаков одговор, така што се надевам сепак дека... За тоа прашав, дали имат слух за сите ваши барања, постојано, нели... Беа одржувани средби, имаше средби? Лично не бев присутен, беа одржувани средби, значи на истите средби се присуствувале угостителите, градоначалникот, општинските надлежни инспектори. Има желба за да се направи толеранција во однос на периодот кога ќе се по тоа што го гледаме, по тоа што е сега последно, значи не. Закажаме за 29-ти. Имаме поднесено институционално, значи во рамките на нашите законски овластувања, барање за одлагање, по истите се уште нема добиен никаков одговор. Во моментот течат, значи, жалбени постапки, ти реков, пред второстепените органи, пред управен суд. И јас сепак се надевам прво како граѓанин, како жител на Струмица, дека ќе се почека со отстранувањето или решењето. Решение кој ќе Соломонско решение да се додека не се донесе тој нов правилник, угостителите, како што и насока на самиот министер за транспорт, насока и на ЗЕЛС, заклучок заеднички донесен, да се почека со донесувањето. А делот во угостителството за угостителите кои што се однесува да си продолжат со работа.
Јас верувам дека општина Струмица како општина е исправена пред еден сериозен проблем. Тоа никој не може да го оспорува и искрено се надевам дека ќе се најде некое решение, ќе се најде на разбирање од страна на инспекторатите и општината за пролонгирање, ајде да кажам, на тоа извршно решение. Пак ќе кажам, како што разбрав од целиот разговор, угостителите не бараат прекршување на некој закон, туку бараат да се почека за да се направи новиот правилник и тие да се прилагодуваат на новиот правилник, доколку не се направат сите оние мерки кои ќе се побараат од угостителите согласно новиот правилник, тогаш има право да се руши. Пак ќе кажам, ние граѓаните се залагаме за почитување на законот. Сега како и ти кажа граѓани на Струмица и јас, Струмица значи за град кој имаше навистина убав ноќен живот. Во Струмица знаат да доаѓаат луѓе од сите градови и да уживаат во угостителството во Струмица. Па и се уште е така. Со исклучок на ноќниот живот, јас колку што знам сега нема ни дискотеки, ни ноќен бар, така да остануваат само кафичите, условно кажем, од Струмичката чаршија, тоа е од старата чаршија, па сега ете до самиот парк. Има угости. Сабота е ден кај сигурно излегуваш, пиеш кафе. Колку луѓе има од Бугарија, колку луѓе има од Грција? Има. Сакав да кажам, пред некој подкаст ми беше гостин угостител, мислам се уште немаше такви проблеми, нели? И тој како угостител спомна, струмичани знаат да уживаат во кафе. Ние си имаме традиција во пиење кафе, ритуали, денско време. И навистина е тоа жално ако нели згасне во одреден момент, ако не се најде некое взаемно разбирање помеѓу властите и угостителите. Но од друга страна има потенцијал за развој на туризам. Убаво спомна, доаѓаат од Грција, од Бугарија луѓе кои ги посетуваат тие знаменитости во Струмица, но на крајот се завршува со добро кафе и на крајот завршува во Струмица. Во Струмица. Да. Се оставаат пари овде. Се плаќаат даноци од страна на тие угостители. Имаме доста семејства кои живеат од таквите угостителски објекти, нели? Не само сопствениците, имате вработено луѓе внатре. Апсолутно. Јас верувам дека повеќе од 200 вработени има во моментот Па ако се 20 и нешто субјекти, така да ете сигурен субјект вработува повеќе од 10 луѓе. Сигурно. Значи јас верувам дека бројката не е 200, тука е далеку поголема. Значи можеби 300-400 луѓе. И тоа се претежно млади луѓе, да кажеме на некоја возраст до 35, можеби до 40 години, кои што остваруваат приходи од таа. И остануваат овде, не се иселуваат, што е најбитно, остануваат тука и сега да бидеме искрени, остваруваат за наши услови какви такви, но добри примења. Колку што јас знам. Значи цената на угостителскиот на персонал во угостителството во последните година-две драстично зголемен. И што каже ти, тоа е многу битно, остануваат тука. Сега ќе се најдеме во ситуација кога еден, да кажеме, добар дел од тие мора да барат работа. Да. Мора да останат на товар на државата некој од нив. Бидејќи сите се осигурени, сите се вработени. Нема ни еден договор на црно. Од петок нема да видат. Па да се надевам дека ќе продолжат. Добро. Ќе бидеме и јас со таков да се надеваме дека ќе продолжат и во петок да си работат и дека и во месец јуни ќе продолжат да работат и ќе продолжат и понатаму да работат со тоа што нели уште еднаш потенцирам дека угостителите не се за тоа да го кршат или да не го применуваат законот. Апсолутно не. Меѓутоа се бара едно разбирање, една рамка временска во која ќе се донесе тој правилник, во кој ќе се одлучи по сите тие акти донесени, за да се почека. Да се почека, за да се биде во интерес. Не гледам што би се постигнало ако се руши во четврток. Стварно не гледам што би се постигнало. Да, ќе се исполни закон. И што понатаму? Што во петок? Да. Со таа цел ги правам не само овој подкаст, сите други подкасти, за да се дигне свеста пред се нели кај луѓето, а овој подкаст посебно, мислам дека ќе
ќе придонесеме за да има едно меѓусебно разбирање, да се најде некое решение. Се надевам искрено дека ќе се најде решение до четврток и нека биде ова една убава поука и за угостителите, и за општината, и за сите оние инспектори и државна власт и се. Ајде да почнеме од некаде, да имаме меѓусебно разбирање, но да има и почитување на законите. Во таа рамка заборви само ќе ти кажам дека не знам колку си запознаена, минатата недела заседаваше Советот на општина Струмица и советниците, иако немат ингеренции во оваа област, значи немат никакви, значи не можат да носат предлози, не можат да носат никакви акти. Советот не може да ја оспорува таа одлука. Не. Значи тие излегува со една препорака, едно нивно, како да го крстам сега, барање до градоначалникот, до надлежните општински служби и институции, да се почека со отстранувањето. Колку што сум известен од страна на моите властодавци, односно правните лица кои што ги застапувам, не е позитивен ставот на градоначалникот по однос на барањето на советниците, така да останува на ставот дека во четврток ќе се руши. Јас сметам дека сепак од страна на инспекторите, од страна на градоначалникот, како глава на општината, како прв човек во општина, ќе се најде начин да се запрет овие постапки, односно да се одложи извршувањето на истите, се додека не се донесе сето тоа што претходно збориме, правилници, акти и тоа. Да се надеваме дека... Да видиме со позитивни мисли дека ќе се изнајде решение, пак ќе кажам да се изнајде решение кој ќе биде соодветно за сите граѓани на општина Струмица. И дека во петок и во сабота ќе пиеме кафе. Ќе пиеме кафе некаде во угостителските објекти. Игор, јас ти благодарам многу. Мислам дека ќе направиме некоја промена со овој разговор. Да се надеваме на поканата што бев тука денес. Сметам дека бев објективен, иако види, не ни е целта, јас пак ќе кажам, не ни е целта да оцрнуваме никого. Секој си ја работи работата, нели? Не е целта да се оцрнува ниту начинот на кој работи, дали општина Струмица, дали угостителите се, но да разговараме искрено, објективно и да гледаме некако на долги патеки. Што ќе се изгуби, што ќе се добие со такви едни одлуки, нели? На кантар се стават и двете работи. Да. Сега, балансот се наоѓа некаде на средина. Верувам дека ќе најдат баланс луѓето од кои зависат овие одлуки. Се надевам. Во интерес на сите, во интерес пред се на граѓаните и угостителите се граѓани. Так. Јас се надевам дека граѓаните на општина Струмица ги дознаат сите тие корисни информации кои треба да ги знаете за тоа што се случува во моментот во сите тие цел тој хаос кој се случува на социјалните мрежи и мислам дека ви дадовме некои корисни информации за да знаете во моментот што се случува со оваквата ситуација дека во четврток ќе се рушат угостителските објекти во Струмица. Јас се надевам дека нема тоа да се случи, ќе најде на разбирање и општината ќе седнат, ќе најдат заедничко решение за да се среди ваквиот хаос во општината. Игор, благодарам. Благодарам уште еднаш за некои многу поубави настани. Да, се надевам. И на други теми. Повесели теми, поведри теми. Вас ви благодарам што не гледавте. Се гледаме наредниот подкаст.